Со слатки и сок испоседнати по клупите. Вака како во старите добри времиња, бабите од штипската приградска населба Три Чешми ги чуваат внуците додека нивните родители се на работа. Велат, градинка во населбата нема. Тие што нема кој да ги чува мора да патуваат и десетина километри само во еден правец, за да стигнат до најблиската градинка во Штип. Едното у рака, едното за рака. И носат ко што сабајле гротичка да ги срнуваш толку рано, да ги носат во градинка. Грота има, некои стварно нема кој да ги чува. Некои баби уште млади се работат. Не чува јас, овај ми втор. Тај го јас чува, стриктно јас. Не го носи во градинка никаде. Тај така од 8 месеца мајка му тргна на работа, јас го чува, сега четврто оделение, вај мал, вај 7 месеца. Сега дојде со мене на почетка, ама ја. Кој ќе го чува сега, кога мајка му ќе тргне на работа? Па те, викам, ви кажави, за градинка го спрема, та не знам у која градинка ќе го носи. Изградба на градинка е децениска желба на жителите од оваа приградска населба. Преадаптација на просторија во училишната зграда или изградба на нов објект би можел да го реши нивниот проблем. Таа самопослуга старата, темелите се здрави. Ем спрема школото, не е лошо тоа да се земе обзир да се направи тука и тоа усред населбата. Со долгогодишниот проблем се запознати од локалната самоуправа на Штип. Постои план дел од училишните простории во Три Чешми се наменат за згрижување на деца, објаснува градоначалникот на Штип Иван Јорданов. Во брзо време таквата иницијатива ќе биде преточена на хартија и ќе се достави до Министерството за труд и социјална политика. Немањето доволен број на градинки е проблем со кој се соочуваат речиси сите општини, па родителите се приморани да водат битки за секое слободно место.